Устанак дахи е печатена во 1804 година. Е една од педесетината стари и ретки книги кои се чуваат во депото на Штипската библиотека. Покрај оваа книга може да се видат и читанка за четврто оделение печатена во 1912-та, календарче Свети Кирил и Методи од 1893 и уште многу други. Но во металниот шкаф, далеку од очите на јавноста, има книги од 13-тиот век, пишувани на османлиско писмо. Во рамките на оваа збирка, дека станува збор за книги кои што се главно со верска содржина. Тоа се разни преписи од Куранот, разни збирки поезија, разни толкувања на верските обичаи. Книгите датираат некаде од 13-тиот век па наваму. Што се однесува до првата збирка, што ја споменавме на ретките книги, најголем број од книгите датираат од 18-тиот век. Се претпоставува дека меѓу рафтовите во Штипската библиотека се кријат уште стари книги, кои откако ќе заврши пописот на целокупниот фонд ќе бидат и соодветно архивирани. Околу дваесетина ретки книги се веќе реставрирани, а останатите, односно оригиналните изданија, каде што сѐ уште може да се осети мирисот на старата хартија, се чуваат во посебни услови. Конкретно станува збор за три значајни збирки што сакаме да ги истакнеме. Тоа е збирката на ретки книги, збирката на старопечатени книги и збирката со староотомански ракописи. Преку националната програма финансирана од Министерството за култура, дел од отоманските книги ќе бидат промовирани и во Истанбул.